16 хуманитарни хигиенски пакети на социјално загрозени семејства додели невладината организација КХАМО Делчево и Општина Пехчево. По повод Европската недела на имунизација, претставници од невладиниот сектор, патронажна сестра и градоначалникот Игор Поповски ги посетија најмалите деца, родени од април 2014 до април 2015 година. Еве, ова е четврта година како организираме доделување на скромни пакети од Општина Пехчево заедно со невладината организација КХАМО Делчево по повод неделата на имунизација и вакцинација. Имаме определено неколку фамилии од ранливи категории. Еден дел донираме Општина Пехчево, друг дел донира невладината организација КХАМО Делчево. Ние како невладина организација КХАМ ќе доделиме шест пакети, пред се во село Црник, но и во општина Пехчево, каде што имаме ромска и турска националност. Родителите ја поддржуваат акцијата за подигнување на свеста за имунизација од страна на заедниците и велат дека редовно ги вакцинираат своите деца, бидејќи вакцините придонесуваат за подобро здравје. Редовно се примале до сега и двете деца, сега и тоа ќе ги прима редовно. Тоа е добро за децата. Тоа е здравје. Задоволна сум од патронажната сестра, од невладината исто така. Како сте задоволни еве од денешната посета на КХАМ? Добро. Да те питам, носиш ли детето редовно на вакцина? Колку е Да, голем? Носам, носам. Он е оно са 8 месеци. А дојде ли патронажна сестра? Са, да, дојде. Здраво. Здраво, добри. Нека ти е честито и од мене, знаеш, сега е недела на имунизација, редовно да го вакцинираш детето. Да, да, вакцинираме го. Дојде ли патронажната сестра редовно? Дојде. Колку пати дојде до сега? Па, има сигурно пет-шест пати. Браво, браво. Одлично. А колку е месеци детето? 8 сме први пани. Нека е здраво и живо. Невладината организација КХАМ и Општина Пехчево веќе четврта година за социјално ранливите категории обезбедува помош и планираат да се продолжи со оваа традиција.